согласно член 7 од Законот за данок на имот, даносната обврска за данок на имот стапува од денот на стекнување на имотот, издавање на потреба на недвижниот имот од надлежен орган или денот на отпочнувањето на користењето на имотот од обврзникот на данокот. Во овој случај, данок на имот започнува да се плаќа за станови од моментот кога становите се вметнати во катастарот и имат имотен лист.